Овогодинешното Генерално собрание на Обединетите нации ќе се одржи во мрачна глобална позадина. Гледаме геополитички поделби, конфликти надвор од контрола. Не само во Украина, Газа, Судан, туку и пошироко. Во војната во Газа убиени се 41.000 палестинци, а има и 100 заложници земени од Израел кои се уште се во заробеништво на Хамас, но напредокот кон прекин на огнот е малку веројатен на собирот на Обединетите нации. Не гледам многу напредок. Мислам дека двете страни, во овој случај Хамас и израелскиот премиер, се чини дека се подготвуваат за долготрајна војна и продолжен конфликт. Израелскиот премиер Бенјамин Нетањаху и палестинскиот претседател Махмуд Абас сигурно ќе се фокусираат на војната за време на обраќањето на Генералното собрание во четврток. Во Њујорк пак се очекува да пристигне и украинскиот претседател Володимир Зеленски. Повеќе од 2,5 години откако Русија ја нападна Украина, мирот останува неостварлив. Зеленски најверојатно ќе побара поголема воена поддршка и оружје со долг дострел за време на состанокот на Советот за безбедност, посветен на Украина, во вторник, како и на Генералното собрание во среда. За Украина сега, голем предизвик е да се спречи Русија да напредува во источниот дел на Украина. Иднината на војната ќе се решава на бојното поле, а не во Обединетите нации. Рускиот претседател Владимир Путин нема да дојде во Њујорк, но ќе дојде министерот за надворешни работи Сергеј Лавров. Дипломатите исто така ќе разговараат и за војната во Судан. И покрај многобројните меѓународни иницијативи, нема прекин на огнот, а во 17-месечните борби раселени се над 10 милиони луѓе. Нови политички лица на Обединетите нации ќе бидат британскиот премиер Кир Стармер и иранскиот претседател Масуд Пезешкијан. Американскиот претседател Џо Бајден пак ќе го има својот последен настап на Обединетите нации. Мислам дека се уште постои одредена почит за неговиот ангажман со мултилатерализмот, но исто така постои многу жалење што тој не им даде на Обединетите нации поголема улога во справувањето со војната во Газа. По двата обиди за атентат врз поранешниот претседател Доналд Трамп, Гласот на Америка праша дали САД може да ја гарантираат безбедноста на повеќе од 130 претседатели и премиери кои ќе дојдат во Њујорк. Во Њујорк има полиција на секаде. Дипломатското обезбедување и помага и на тајната служба, која исто така ќе биде вклучена во обезбедувањето на шефовите на држави кои ќе бидат тука во градот. Генералниот секретар ќе започне маратонската недела на дипломатија во недела со дводневен самит на иднината, кој има за цел да го реформира системот на Обединетите нации за справување со новите предизвици, вклучувајќи ги климатските промени и вештачката интелигенција. Не можеме да создадеме иднина погодна за нашите внуци со системи изградени од нашите баби и дедовци. Преговорите за пактот за иднината беа тешки, но се очекува и тој да биде усвоен.